Борче, иако оваа седница е предвидена само со една точка на дневен ред за избор на колку подпредседатели ќе има во собранието, сепак бидејќи имавме предходна оставка од пратеникот од Дуи Бесими, кој што даде оставка поради неговиот брат кој е предложен за министер за финансии, бидејќи деловникот вели дека тоа мора да неговата оставка и верификација на нов пратеник мора да се случи на првата седница од неговата оставка, затоа почна оваа процедура и според нашите предвидувања доста долга ќе биде денешната седница. Како што кажав, тоа е еден од пратениците кои што даде оставка, но овде се повлекува и прашањето за министрите, кои што, предложените министри кои што беа на пратеничките листи и според процедурата треба еден по еден да бидат нивните оставки констатирани, потоа да се случи она верификација на мандатите на новите пратеници, така натаму. Се работи за 9 пратеници. Досега се констатираше оставката само на пратеникот кој што го споменав Бесими, а се очекува тоа да се случи исто и со седумината пратеници од СДСМ и уште еден пратеник од ДУИ. Затоа како ќе се одвива оваа седница се уште не знаеме. Според предпоставките, како што кажав, ќе биде долга седницата, но го побаравме став од мандатарот Заев. Тој за Канал 5 вели дека откако ќе заврши денешната седница, најверојатно утре ќе го предложи целосниот список на владиниот состав со новите министри и вели дека нема да има измени во составот кој што првично беше најавен, тој за Канал 5 вели дека сепак истите министри ќе бидат доставени најверојатно во текот на утрешниот ден до собранието. Да го чуеме Заев. Кандидатите се истите тие што ги утврдија централните одбори и собранија на партиите, истите тие што веќе ги објавивме. Најверојатно утре ќе го поднесам предлогот за владен состав до парламентот, прво да заврши процедурата за нови пратеници на местото на оние кои се предлог министри. Така, предходно, како што кажав, процедурата продолжи и до Државната изборна комисија. Бидејќи кога се констатира оставка на пратеник, треба Државната изборна комисија да додели уверение на оној кој што е следен на пратеничката листа. Се работи за пратеник Бедри Фазлиу, кој што станува пратеник од редовите на ДУИ. Тие го доставија предлогот до собранието, но прво да ја чуеме изјавата од председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски. Собранието на седницата одржана на денешен ден ја констатира дека на Флорин Бесими, пратеник во собранието, му престанал мандатот на пратеник на собранието согласно член 152 ставот 1 алинејата 1. Државната изборна комисија го извести наредниот кандидат од листата, Бедри Фазли, од листата на кандидати за пратеници во собранието и на овластениот подносител Демократската унија за интеграција ДУИ, дека на Флорин Бесими му престанал мандатот за пратеник во собранието, кандидатот Бедри Фазли од листата на кандидати за пратеници во собранието од изборната единица 6 на ДУИ во законскиот рок ја извести Државната изборна комисија дека го прифаќа мандатот за пратеник во собранието за остатокот од мандатот. Андријана, по информациите за превирање и незадоволство во делот ограноците на ДУИ околу изборот на новите министри, има ли некаква потврда дали сите пратеници ќе гласат за новата влада? Па, според изјавата на подпредседателот на ДУИ Изет Меджити, сепак тие ќе гласаат за новиот состав на владата, иако, како што е познато, предходно и тој самиот потврди дека во партијата имало несогласување околу предложените министри од Али Ахмет и вели дека сепак последниот збор го има партискиот лидер Ахмети. Да го чуеме и Меджити. Домофона Паше бадијаш парти... ДУИ е партија со традиција, каде се развива дебатата внатре во самата партија. Јас ги имам моите забелешки за делот екзекутивот. Сме дебатирале длабоко и тогаш кога се абсорбира дебатата. За мене последниот збор е тој на председателот на партијата.
Не сакам јас да придонесувам за уривање на една влада која го има одобрението на нашите меѓународни партнери. Во демократијата е вредност да се бориш за своите ставови, но победува мнозинството. Јас ќе гласам за новата влада. Така седницата продолжи, сега веќе пратениците продолжија да расправаат околу тоа дали ќе има пет подпредседатели на собранието. За ова се огласија поранешните координатори на пратеничките групи на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека не се потребни, како што велат, непродуктивни трошоци да имаме толку голем број на пратеници, но на подпредседатели се извинувам, но од СДСМ поранешниот координатор Јован Митревски вели дека се работи само за утврдување на бројот, не значи дека тоа ќе бидат избрани сите. Да ги чуеме и нивните изјави. Повеќе од три подпредседатели се и текако доволни за да функционира оваа институција. Секое дополнително зголемување на бројот на подпредседатели, а ќе бидеме сведоци во наредниот период и на други такви дуплирања на функции непотребни од страна на ова владеачко мнозинство, кое што ќе доаѓа во ситуација на министри да не убедува дека работат во интерес на граѓаните, ќе биде само фарса пред овој законодавен дом. Опозицијата треба да одлучи дали ќе кандидира под председател или не. Дали ќе го признае председателот или не. Ние не може да доведиме ситуација во иднина пак да менуваме одлуки за да чекаме дали опозицијата ќе предложи или не. Не може да менуваме. А ако предложи, ќе имаме неколку. А ако не, ќе имаме помалку. Ама да се прави драма, дека ова е трошок, срамота и не знам што, не е коректно. Така, штото кој ја добив информацијата дека пратениците веќе заминуваат на пауза, според информациите, оставка од пратеничката функција сега се поднел мандатарот Зоран Заев и секако после тоа продолжува истата процедура како и за пратеникот од ДУИ. Треба да се даде уверение на нов пратеник за да дојде на негово место, бидејќи тој ќе стане премиер и нема да биде во можност да ги извршува двете функции. Борче, ние остануваме овде како ќе се развива, како ќе се одвива седницата, секако ќе информираме и во наредните вести во 18 часот.